На задоволство на граѓаните кои живеат во овој дел од населеното место и на наше задоволство, денес привршуваат градежните активности со асфалтирањето на улица во оваа населено место. Оваа улица не само што ќе претставува улица за населението кој живее во овој дел од Градашовци, туку ќе претставува и влезно-излезно решение за индустриската зона и наред тоа е прва фаза од улицата која треба да продолжи во индустриската зона. Средствата за асфалтирање на оваа улица беа дел обезбедени од Министерството за финансии како грант, околу 2 милиона и 400 илјади денари, и остатокот од околу милион и 700 илјади денари се обезбедени од буџетот на општина Василево. Со асфалтирањето на оваа улица веќе го заокружуваме она што беше како програма на општина Василево, односно со асфалтирање на улиците во програмата која имавме како општина Василево и Совет на општина Василево, и со истата динамика, со истото темпо ќе продолжиме во иднина да ги решаваме проблемите на сите граѓани во сите населени места. Регулирано ли, со оглед дека овој дел од Градашновци беше познат и по водите, дали е регулирано одводно решение на оваа улица? Како е решено сето тоа? Со самиот проект не само што добивме улица во ширина од 5 метри и банкини од по 1 метар, на самата улица има изведено и атмосферско одводнување, односно изграден е отворен канал за одведување на отпадните води и атмосферските води, што значи дека во изминатиот период, ако имавме обилни води при атмосферски врнежи, ќе го решиме и проблемот за одводнување на самиот терен, бидејќи имавме и многу поплаки од граѓаните, бидејќи при мали поројни дождови ова место го поплавуваше, но сега со ова и овој проблем ќе биде надминат, не само овде на оваа улица за овие граѓани, туку и одводнувањето на индустриската зона во Василево.